Бугарските клубови Иван Михајлов и цар Борис III да се затворат поради немањето реципроцитет со македонските клубови во Бугарија. Лидерот на ВМРО ДПМН е денеска со нов став околу функционирањето на бугарските клубови во земјава. И покрај тоа што неговата пратеничка група предложи закон да не може да се отвораат клубови со називи на историски докажани фашистички соработници, тој вели дека официјална Софија ги затвара македонските клубови и Македонија мора поради тоа да постапи идентично. Мицковски денеска тврди дека Михајлов, додека ја водел ВМРО, не бил соработник на Третиот Рајх и фашистите. Додека бил председател на организацијата, не соработувал. Сите сум да се затворат. Против сум да се затворат сите и да не се дозволи да се отворат нови. Се додека нашите од Пиринска Македонија или Западна Бугарија не можат да се организираат во сличен таков културен клуб со кој што ќе можат да тоа се европски вредности, тоа е пријателство, тоа е добро соседство. Премиерот пак и денеска зад контроверзниот клуб Ванчо Михајлов, на чие отворање во Битола присуствуваше цела поранешна бугарска влада предводена од тогашниот премиер Кирил Петков, а македонската влада дента остана воздржана и нема наслучувањата. Вели дека според него заднината на клубот била поддршка од ВМРО ДПМН и опозицијата. Бидејќи председателот на македонската опозиција јасно кажа дека тој е континуитет на Ванчо Михајлов, кој што Ванчо Михајлов е докажан соработник на Третиот Рајх и на лидерите на Третиот Рајх. И сметам дека дури и отварањето сигурно имало некаква поддршка во рамките на македонската опозиција. Бугарските клубови ги стражувају обвинителството. Оттаму за телевизија 24 вела дека во овој момент се проверува доставината документација од двата клуба. Доколку се најдат елементи кои се контра законот за формирање здруженија, тие ќе бидат затворени. Предмети за клубовите оформи уставниот суд по иницијативи на партијата Левица. Клубовите пак, според новиот закон за здруженија, имаат рок од 3 месеци да ги сменат имињата, во спротивно ќе бидат затворени. Нешто што и од двата клуба кажаа дека немаат намера да го направат, а добија поддршка и од официјална Софија.